рамки на оперативниот план за 2017 година на Агенцијата за вработување на Република Македонија се дефинирани и вградени сите програми, мерки и услови за вработување, кои што се наменети за сите невработени лица евидентирани во Агенцијата за вработување како активни баратели на работа. Во Центарот за вработување во Берово ги повикуваат сите заинтересирани невработени лица и работодавачи, кои што сакаат да искористат дел од мерките што владата ги нуди преку Агенцијата, да ги следат сите огласи во Агенцијата и да можат да аплицираат по соодветната која што не им одговара. Во оперативниот план вградени се програмите за вработување, за самовработување на лицата со неповратни средства во висина од 246.000 денари и со можност за уште едно дополнително вработување со финансиска поддршка во набавка на опреми репроматериали во висина од 92.000 денари, како и програмата за самовработување на лица, на инвалидни лица со попреченост. Тука финансиската поддршка во набавка на опрема и репроматериали е малку повисока и изнесува 270.000 денари. Понатаму во оперативниот план се вметнати и субвенционираните вработувања, меѓу кои спаѓаат финансиската поддршка на микро и мали предпријатија за отварање на нови работни места. Потоа проектот Македонија вработува, значи субвенционирано вработување по проектот Македонија вработува, а кој што е дел од Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност. Потоа финансиска поддршка за отварање на приватни детски градинки, финансиска поддршка за отварање на приватни старски домови, како и финансиска поддршка на брзорастечките фирми, така наречени газели. Во оперативниот план за 2017 година значајно место е дадено и на обуките, истакна раководителката на Центарот во Берово, Невенка Рушковска. Од обуките застапени се обуката кај познат работодавач, обука на работното место со субвенционирано вработување, обука за занимања побарувани на пазарот на трудот. Тој оглас е во тек и се во тек и апликациите од страна на невработените лица и од почетокот на јавниот оглас па досега се внесени вкупно 23 апликации за занимања негователи на стари лица, масажери, масери и службеник во книговоство. Така да одзивот на невработените лица за ова мерка е доста голем. Други обуки, предвидени во тој оперативен план, се и обуките за C, D и E категорија, потоа обуки за стекнување на вештини од стари занаети. Исто така, во оперативниот план за 2017 година застапени се и обуките за IT вештини, обуки за основни вештини за јазици и компјутери, обуки за странски јазици со сертификати за англиски, германски, француски јазик и обуки за советување за предприемништво за вработување, како и голем број на обуки наменети за работодавачите.